Многу е тешко, особено како млад граѓанин на оваа држава и како студент, да дојдеш до оние што треба да те слушна. Можам да кажам дека студентски пленум многу влијаеше на таа свест кај младите да не се плашат од тоа што сакаат да го кажат и да се борат за оно што навистина им треба и го заслужуваат како студенти, но како млади во ова општество. И можам да кажам дека сите студентски движења се акумулираа во една енергија во 2014-та. Идејата на пленумот во октомври во 2014-та беше една – стоп за екстерно тестирање. Група на студенти се собраа, решија дека оваа реформа не треба така да помине, дека не треба да дозволиме воопшто да има екстерен испит и некако за многу краток временски период тоа прерасна во едно многу големо движење, одбележувајќи го денот на човекови права на 10 декември 2014 со најголемиот протест во Македонија тогаш. Борбата, освен што беше за стоп за екстерно тестирање, некако студентскиот пленум ја отвори пандорината кутија на УКИМ. УКИМ не е совршен, мислам, мега ја студирам на Природно-математичкиот факултет, не е совршен и има еден куп недостатоци, меѓутоа бевме спремни и желни за да се дојде до подобро, до нешто подобро, да имаме подобро високо образование. Тука би сакала да напоменам дека може би неочекувано и многу пријатно бевме изненадени од соработката со другите етнички заедници. Значи, принципот на пленумот беше да биде двојазичен, значи на македонски и на албански, да бидат сите сообщенија, сите пресови, сите излегувања. И тоа беше едно многу пријатно чувство, бидејќи не верувам дека постои меѓуетничка тензија, туку едноставно ние се ја правиме таа, што е непотребно, бидејќи соработката со албанците, лично јас што сум имала, е неверојатно. Многу се во ред, многу се кул, така да можам да кажам дека стварно се изненадивме позитивно кога видовме дека сме на иста страна. Оно што може би беше шок за еден, да кажам, студент и како граѓанин, млад граѓанин во ова општество, беше она за окружување од медиумите. Дека ние сме од некоја партија, дека ние сме предводени од Сорос или од СЛСМ. Тоа беше неочекувано, бидејќи мислевме дека некако ќе биде се во ред тоа, дека ние имаме една идеја, дека таа треба да биде прифатена од сите. Меѓутоа, со текот на време како што изменуваше време, сфативме дека не треба да обрнуваме внимание на тоа и дека повеќе треба да се фокусираме на како ние да го подобриме квалитетот на високото образование. Пленумот секогаш бил една надетничка, надверска, надпартиско движење и верувате сме имале членови од двете најјаки моментално партии, кои што едноставно биле тука, бидејќи не им се свиѓала таа реформа. Зошто подобро по-квалитетно високо образование? Сите од нас, пленумци, имаат многу блиски другари што ги испраќаат во странство за секој празник. И некако, може би, најголемата мотивација за да ние имаме по-убаво и по-добро квалитетно високо образование е баш таа, да не си ги испраќаме на аеродром нашите другари. А зошто си одат нашите другари има две причини. Значи, или не сакаат да студираат воопшто тука на факултетите, значи во Македонија, или затоа што едноставно не се гледаат тука, бидејќи слушаат приказни од постари дека, иако ќе заврши како да, еве например јас, биохемија, и нема да се вработи како биохемичар, туку ќе работи нешто друго. И тоа може би е еден од стварно круцијален проблем, бидејќи ние немаме ни бројка колку млади навистина се иселени во Македонија, од Македонија, и колку навистина паѓа процентот на упишување на студенти на универзитетите. Така да, освен тоа, исто така тука би напоменала за социјалната правда, би се надоврзала само на Ѓорги, дека може би најголемиот проблем кај студентите за социјалната правда се домовите. Домовите дефинитивно имаат голем импакт на, и на психата на самиот студент и на
да кажеме, понатамошниот развој како еден млад граѓанин на оваа држава, од причина што се страшни. И тука дефинитивно се коси со политиката на владата за ниски партиципации што ја донесоа во 2008, ако не се лажам. А така да, тоа исто така голем проблем. Единствено што јас гледам како иднина е дека дефинитивно било која власт треба да се соочи со студентите. Значи, студентскиот пленум не се формираше за да падне некоја власт, туку за да ја подсетува власта какви реформи носи во областта на образованието. И затоа, било која власт да дојде утре, задутре, за 25 години, треба да има соработка и да бидат пријатели со студентите. Бидејќи, според мене, не е во ред да се носат реформи, особено во образованието, без консултација на младите. Младите најдобро знаат како е во нивната ситуација моментално. И затоа сметам дека се потребни не само коренити промени, значи пире треба што колку и да корнеш, таа повторно ќе се појави. Значи корење од 3 километри длабоки, за да може да се постави, да се постават една цврсти темели, да се постават за да едноставно се потурне, да направи еден чекор напред во областа на образованието и треба многу да се инвестира. Кога зборам во образованието, мислам и во науката, истражувањето, да се преиспита корупцијата во образование, која што, еве да кажеме, кога беше во јули, јуни, беше прилично изразито на економскиот факултет. Има многу промени што треба да се направат, ама сметам дека клучен почеток и да кажам прв чекор е соработка на младите со било која власт.